Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Вкупната должина на исчистени земјени локални патишта во селските средини изнесува над 160 километри. Планираните активности во село Саса, Домало Ристовци, Саравско Маало, Аризанци, Мечкаре и Маршавелци целосно се завршени. Прочистувањето на локалните патишта продолжува во село Цера, Домало Станчовци и Маало Стамболии. Изминатата недела комплетно е завршено со прочистување на селските пристапни патишта во селата Тодоровци, Костиндол, Луковица и Косевица, како и во делот на Стара Каменица и Грчко Маало. Активностите на Општина Македонска Каменица околу чистење и одржување на селските пристапни патишта, како редовна пракса, ќе продолжат и во наредниот период. Сакам да напоменам дека, за разлика од минатите години, оваа година на критичните ерозивни места се поставуваат одводни цевки кои значително ќе го намалат оштетувањето на земјените патишта во селските средини. Заради специфичниот пред се рицко-планински рељеф на Општина Македонска Каменица и селски средини од разбиен тип, потребата од вакви интервентни активности на терен е постојана. Веќе се започна со целосно испуштање и темелно чистење на базенот во Стара Каменица, а по завршување на овие активности ќе следува поставување на нови филтер слоеви, осигурување на зафатите и базените за вода и поставување на автоматски хлоринатори. Со предвидените активности на Општина Македонска Каменица покрај главната градска водоводна мрежа ќе бидат опфатени сите постоечки водоводни линии од јавен карактер во селските средини. Со овие активности и редица други воведени мерки за анализа и контрола, воведуваме систем на постојана грижа за квалитетот на водата за пиење. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.